По повеќе од две години откако се целосно изградени, социјалните станови во Гостивар конечно ќе бидат распределени. Според најавата од Министерството за транспорт и врски, оглас за доделување ќе биде објавен за еден до два месеци, а претходно ќе се заврши процедурата за нова одлука за распределба. Во одговорот на нашето прашање во врска со становите, од Министерството наведоа: На една од наредните седници на владата, Министерството за транспорт и врски ќе предложи измена на одлуката за распределба, со оглед дека претходно се јавуваа проблеми со критериумите. Кога ќе помине одлуката на влада, ќе се распише огласот за доделување во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Се очекува тоа да биде во текот на февруари или март месец. Во меѓувреме, голем број социјални семејства очекуваат и се надеваат на покрив над главата. Дотолку повеќе што во последниот период во Гостивар има значително зголемување на социјалните случаи. Имаме рапидно зголемување на бројот на корисници на социјална помош. Тоа се случувало од почетокот на пандемијата, од првите заклучувања што ги имавме кај нас, што се затвориле некои работни места, што кафичите, ресторантите не можеле да работат со полно работно време. Од тогаш веќе почнал да се види таа промена на бројката на корисниците на социјалната гарантираната минимална помош и тоа е во постојан раст. Зградата со социјалните станови е целосно изградена повеќе од две години. Објектот има поминато технички прием, но распределбата досега кочеше поради административните процедури. Се правеше нова методологија за рангирање, па заради одредени измени во тек на градбата, беше неопходно да се надополнува урбанистичката документација, а имаше и создадени проблеми со софтверот за распределба. Зградата има два влеза и 70 стана. За нив ќе може да аплицираат семејства од ранливи категории кои ќе ги исполнат утврдените критериуми. Распределбата ќе се врши по електронски пат.